Советот на општина Гостивар на својата петта седница донесе одлука за збратимување на општината со општина Стариград. Градоначалникот е во неколкудневна посета на Босна и Херцеговина, каде што со градоначалникот на општина Стариград Ибрахим Хаџибариќ го потпишаа договорот за збратимување на општините. На потпишувањето присуствуваа десетици гостиварци кои работат во Босна и Херцеговина, како и амбасадорот на Република Македонија во Босна и Херцеговина Рами Реџепи. Бејта истакна дека општина Гостивар, како една од петте најголеми општини во земјава, договори за збратимување има потпишано и со општини од други земји. Но збратимувањето кое е потпишано со општина Стариград е посебно, бидејќи барањето е од граѓаните на Гостивар кои живеат и работат во Сараево. Општините ќе имаат добра соработка во образованието, културата, економијата, спортот. Со користење на ИПА фондовите и фондовите на Европската Унија ќе се реализираат и заеднички проекти. Градоначалникот на Стариград Ибрахим Хаџибариќ вели дека со Гостивар ќе се разменат добри и корисни искуства. Амбасадорот Рами Реџепи потенцираше дека иницијативата за збратимување на општините е дамнешна. За граѓаните кои работат во општина Стариград и пошироко, ова е уште едно место каде што ќе можат да се обратат за било какви проблеми. Денес гостиварската делегација, предводена од градоначалникот Невзат Бета, ја посети амбасадата на Република Македонија во Сараево. На средбата се разговараше за придобивките што граѓаните на двете општини ќе ги имаат по потпишувањето на договорот.